Конечниот резултат на шестите претседателски избори во државата според Државната изборна комисија е 436.212 гласови за Стево Пендаровски или 51,66%, наспроти 377.713 гласови или 44,73% за Гордана Силјановска Давкова. Вкупниот број на граѓани кои гласале е 844.365 од вкупно запишаните 1.808.131 граѓанин, што е одзив од 46,70%. Притоа неважечки ливчиња се 30.442 или отприлика колку една општина како Кочани. Анализите на дел од медиумите покажуваат дека разликата во гласовите Пендаровски ја направил во општините Сарај 7700 гласови, Теарце 3200 гласови, Липково 6500 гласови, Гостивар 7000 гласови, во Тетово дури 10.000 гласови разлика за Стево Пендаровски. Во Струга 6000 гласови, во Желино 3600, во Куманово 4000, во Долнени 2000, во Студеничани 4000 гласови, во Струмица 3000, во Кичево 3000, во Карпош 2500 и во Центар 3500 гласови во полза на Пендаровски. Таквите бројки велат дека на Пендаровски победата му ја донеле токму албанските гласови, како што беше случај и на претседателските избори на кои беше избран Борис Трајковски, кога во вториот круг беше анулирана големата предност на Тито Петковски.